Настојуваме да промовираме делови од нашата програма, која што се нарекува реално. Сакаме да им ги доближиме на граѓаните мерките кои што се предвидени во програмата, со кои што настојуваме да го подобриме животот на граѓаните, животниот стандард. Им објаснуваме за сите оние сегменти кои што се битни за подобар квалитет на севкупното живење, со оглед на фактот дека нашата програма е сеопфатна, во нејзи има и економија, има и култура, има и здравство, има и образование.